Усвоен е новиот буџет на Штипската клиничка болница. Во оваа година, најголемиот здравствен центар во југоисточниот дел во државата ќе располага со вкупен буџет во висина од 412 милиони денари. 70% од буџетот ќе бидат наменети за плати, а остатокот за набавка на лекови апарати, реконструкција на оделенија, како и воведување на нови методи. Најголем дел, односно 36 милиони денари, ќе бидат наменети за набавка на лекови, што во однос на минатата година, оваа ставка е зголемена за 12,5%. Понатаму, како поголема ставка е ставката за интервентната кардиологија, која здравствена услуга зазема се поголем замав и се поголем број пациенти се лекуваат во клиничката болница. Средствата одвоени кои ќе се одвојат за интервентна кардиологија изнесуваат 12 милиона. Речи си 25 милиони денари од вкупниот буџет се наменети за набавка на нафта, остеосинтетски материјал, хирушки конци како и медицински потрошен материјал за операционите сали. Околу 2 милиони денари од буџетот ќе бидат издвоени за втората фаза за реконструкција на физикална терапија, а 7 милиони денари за набавка на нови апарати. Значи, сите оделенија имаат барања, никогаш не се доволно средства во здравството, меѓутоа со она со која располагаме, тие пари ќе ги насочуваме и ќе даваме приоритет. Оваа година приоритет е набавка и овозможување на работење на веќе постојниот апарат на оделението урологија, на ортопедија и на хирургија. Пари од буџетот се предвидени за набавка и на нова болничка постелнина, како и за униформи на здравствениот персонал.